Над 80 ученици со посебни потреби денес се натпреваруваа во Штип. Четврта година по ред, општината го организира натпреварот Кежо, во кој учествуваат ученици од три општини. Ученици од општина Неготино, општина Кавадарци и општина Штип, тоа се учениците од Општинското основно училиште Ванчо Прке, од Државното средно училиште Искра од Штип и Дневниот центар, како и Центарот за аутизам. Натпреварите учениците со посебни потреби секоја година ги очекуваат со нетрпение, а силите ги мерат во два различни спорта. Кошарка и пинг-понг ќе играм. И убаво ли е тоа? Убаво ми е. И тука ми е убаво, се чувствувам, стварно ми е убаво. Прекрасно. Три дена. Три дена. Толку. Освен за забава и дружење, натпреварите од ваков тип се добредојдени за нивниот развој и социјализација. За нашите ученици многу значат затоа што тие многу го сакаат спортот и тие во континуитет зборуваат кога ќе одиме, кога ќе спортуваме, кога ќе играме, кошарка, фудбал, пинг-понг и така натаму. Во секој случај спортот им помага и во тие стресни ситуации. На овој начин можат да се увидат нивните способности, нивните можности, нели, како и на сите други деца. Така да доста позитивно влијае на нивното однесување, позитивно влијае на јакнење на нивниот дух, социјализацијата. Најдобрите ученици во двата спорта традиционално добиваат награди од општина Штип.